Во тој дел навистина не биа коментирал пресудата. Оно што би сакал да кажам од образложението кое што денес го слушнавме, останува нејасно. Зашто е донесена оваа пресуда? Дали оваа пресуда за оно што се случи на 27.4. или за протестите за заедничка Македонија? Бидејќи во образложението не слушнав нито еден момент, нито еден факт кој што зборува за действија на било кој од моите тројца штитеници за датумот 27.4. И на крајот, оваа пресуда уште еднаш покажува дека имаме дежурни сведоци, имаме дежурни лица кои што даваат искази и се главни за сите предмети. Тоа е Александар Василевски Нинджа, на кого уште еднаш му се поклонува верба покрај сите факти кои што ги изнесе одбраната и го оспори и девалвира тој исказ до крајни граници. Тоа дека при тоа веќе 2 години се поминати од делот во пред. При тоа споменувајќи ја судијата Вестината господин Миланов, сметајќи дека треба целиот контекст да се земе во предвид, а станува збор за конкретно дело. Во конкретниот случај, како дел од одбраната, сметам дека не можеше да има осуда во овој предмет, така што било која казна не сме задоволни и не можам да ја коментирам во таа насока. Секако дека ќе се жалиме на оваа пресуда. Во моментот кога го добиеме писмениот отправок. Вие бевте бранители во претходната постапка поврзано со овој случај. Како ќе се чувствуваат сега тие обвинети кои што добија големи казни, над 15 години има таму казни, а сега овие како организатори по 6 години? Тоа е работа која што треба да ја објасни судот. Не е на одбраната.